Реми со четири погодоци за делба на бодовите. Дербито во македонска Каменица меѓу САС и Статов заврши без победник откако двете екипи одиграа 2-2 во рамки на 27-то коло на првата женска фудбалска лига. Гостинот го отвори резултатот за водство 0-1, а потоа Рударките го свртеа резултатот за водство од 2-1. До крајот на мечот и Статов успеа да го изравне резултатот на конечните 2-2. Лидерот и нов шампион Скопје без проблеми славеше против екипата на Кочани, а резултатот од овој меч беше висок триумф од 1-6. Единствениот меч без погодоци беше тој меѓу Речица и екипата на Вардар, откако одигра 0-0. Тиверија Бреро уште еднаш го декласираше инфериорниот Топ Гол со резултатот 1-9, а пак Љуботен со 4-2 го доби струшки АС Юнајтед. На првото место е Скопје со 63 бодови на своето конто, Тиверија Бреро од Струмица е втора, има 48 освоени бодови, а пак сѐ уште актуелниот шампион Љуботен е трет со 46 бодови. И Статов е на четвртото место со 45 бодови, а пак Каменица САС е пета со 37, додека пак АС Юнајтед е шести со 34 освоени бодови. На седмата позиција е дебитантот Вардар, кој има 16 бодови, осма е Речица со 16 бодови, па сега останува трката за опстанок преку бараж, а истата ја водат Кочани, кој е претпоследен со седум бодови, и Топ Гол, кој е на дното со четири освоени бодови.